А до нашата редакција постојано пристигаат прашања упатени до премиерот Заев. Граѓаните се интересираат за тоа како се донесуваат одлуките и како работи владата под негово раководство. За таа цел, ексклузивно премиерот Заев гостува во вчерашни. Лека ноќ од мене. Во рубриката граѓаните пашуваат како што веќе сфативте е нашиот премиер Зоран Заев. Премиере, како се чувствувате? Јас сум растеретен како политичар. И јас кој е бил председател на влада би бил растоварен, овој растеретен. Науме од Ботум прашува дали е точно дека освен по бојата, нивната црвена, а вашата сина, по ништо друго, вашата влада не се двои од она на ВМРО ДПМН. Не можеме да паѓаме на таквите шпекулации. Иста е, иста по се. Само се става овде боја, за да може да биде лесно разграничена. Јасно. Орце од влада се интересира какви се некои од министрите, директорите и советниците кои што ги поставивте. Еден дел, тоа се мал дел, еден дел се луѓе кои што не знаат и сами што прават таму. Значи, точен е впечатокот на Ангелот Башибос дека премногу сте се отпуштиле? Си функционираме, не ја брзаме работата. Добро, видовме дека не брзате, но толку што сте спори, дозволивте програмскиот сервис на МРТВ да направи реизбор на стариот директор кој што вие толку го критикувавте? Веројатно, тие ќе ги дадат своите образложенија зашто избрале. Заборавив како се вика дури новиот. Маријан Цветковски. Јас и не го знам човекот. О, Господ нека ни е на помош. Од ваша уста во Божи уши. Пред да ви се заблагодарам, Ведермен од вчерашни сака да ве праша какво ќе биде времето. Верувам дека доаѓаат убави времиња. Почитувани со овој оптимизам го затвараме денешното интервју со премиерот Заев. За вчерашни Вито Дениде.